tema, dobro večer. So 52% osvojeni glasovi во вториот изборен круг. Реджеп Тајип Ердоган го обезбеди третиот мандат, откако турскиот председател од 2014 година почна да се избира на непосредни избори. Прославата на милионските поддржувачи само за моменти за ги засени бројните дилеми. Пред се, дали Ердоган ќе оствари заложбата за една силна и, како што рече, повторно голема Турција, бидејќи покрај оценките од славеничкиот говор дека вечерта победила, вчера вечер победи 85 милионска Турција, земјата од овие избори излезе уште поподелена по клучните прашања за идниот демократски, обштествен и економски развој на земјата. Турција ден потоа вечерва. Зошто овие избори се и беа значајни и за светската геополитика и за турската политика на Балканот. Специјално издание вечерва во топ тема од Истанбул ги имаме Снежана Лупевска Созен и Огнен Чанчаревич. Жане и Огнен, добро вечер и добро дојдовте во ова специјално издание на топ тема. А од студиото во Скопје и осврт за дел од балканските, македонските и глобалните аспекти на победата на Ердоган во разговор со професор доктор Шенел Билјали, проректор на Меѓународниот Балкански универзитет. Добро вечер и добро дојдовте, професоре. Почнуваме веднаш по рекламите. Бидете на тема, имаме моите колеги од Истанбул имаат интересни соговорници, а и овдека во студиото не очекува суштинска дебата. Бидете на тема. Специјално издание на изборите во Турција, односно исходот во нив, од нив и зошто овие избори беа клучни не само за турските граѓани, туку и за некои глобални движења во светската политика, турскиот однос на Балканот и кон Македонија. Вечерва во живо од студиото во Скопје и во Истанбул. Одиме прво во Истанбул. Таму ја имаме прво Снежана Лупевска Созен. Жане, ако се смета и од првиот мандат на Ердоган како премиер во 2003 година, со вчерашната победа тој практично ја почнува третата декада од неговото владење. Но колку Турција денес, ден потоа, ден по бурната ноќ е единствена како што Ердоган синоќа ја порача во неговиот говор дека ова беше победа на 85 милионската Турција. Тој да, кажа дека тоа е победа на 85 милионската Турција, но 48% што ги освои неговиот против кандидат Кришдароглу не говорат така, туку напротив велат дека општеството остана поделено токму затоа што му се приближи за прв пат толку многу опозицијата во однос на предходните гласања во предходните години. И да, тој се обрати од Истанбул, каде што своевремено беше градоначелник и од каде го освои првиот мандат тогаш како премиер, па сега ќе добие уште 5 години владење, сега со председателски мандат и ќе бидат 25 години. Меѓутоа, ако се сумираат впечатоците после синокешната прослава на улиците пред партиските седишта на АК партија и нивните сојузници, можам да кажам дека тие 85 милиони луѓе може да се види кај оние што го поддржуваа Килиќдароглу разочараност, кај оние пак што беа за Ердоган, дека се надеваа дека можеби не на вистина ќе ја однесе тој Турција во нова ера, затоа што една од главните работи заради кои што му го дадоа гласот беше довербата што ја имаат во него. И оно што беше интересно, утрово се разбудија со пат на лирата, која што падна, односно сега е 21 лира за 1 евро и до историската граница на најнизок пат во однос на доларот 20,5. Значи, сума сумарум, оние стравувања од предизборието, а тоа беше црвената зона во која се наоѓа економијата во Турција, прашањето околу демократијата, многуте
мигранти од Сирија и бегалците кои ги има на грб Турција и понатаму остануваат проблем и ќе видиме дали ќе успее Ердоган тоа да го совлада во следниот мандат. Боби? Токму така, Снежана Лупевска, Сузен и Огнен Чанчаревич се во Истанбул како финале на извонредно ангажираното дводневно известување за текот на турските избори. Тоа беше само навестување од Жане, што секако анализа ќе проследиме од Истанбул. Огнен, ги опфативте и во изминатите два дена и за вечерва сите главни аспекти и дилеми кои остануваат и во ова предизборие. Ајде малку по-конкретно, чии се ставови и оцени ги слушаме подоцна. Да, Боби, имавме барем десетина соговорници во изминативе 48 часа. Буквално сите слоеви на обштеството овде во Истанбул и од владеачката партија и од опозицијската партија. За вечерва подготвивме исто така разговор со неколкумина соговорници. Станува збор за Суме Гјоктепе. Таа е студентка, млада девојка која што живее во Истанбул. Со неа разговаравме веднаш по соопштувањето на официјалните резултати од изборите. Потоа со нас ги сподели мислите и Мустафа Кулели, кој е наш колега новинар. Исто така ќе разговараме и со Гюлен Аксо Тюркер, социолог, со која што малце повеќе ќе влеземе околу тоа и ќе разговараме околу тоа колку е поделено општеството во Турција, а тука на плоштадот Таксим ќе ни се придружи и Јусуф Емин, млад новинар кој е базиран овде во Истанбул, а е по потекло од Македонија, од Гостивар. Боби? Снежана Лупеска и Огнен Чанчаревич, останете така во Истанбул. Предходно одиме во студиото. Добро вечер уште еднаш за професор доктор Шенел Билјали, проректор на Меѓународниот Балкански универзитет. Професора, која е вашата оценка? Дали Ердоган е и натаму премокен со целиот државен апарат кој го располага и со целата партиска инфраструктура, или опозицијата, или покрај обидот да се обедини, сепак потврди? Да, фала ви за повикот. Да, па во турската политика имаме континуитет. Значи, мораме да навлеземе малку и во 50-те години. Значи, зборуваме за политички плурализам, што почнува во времето на Аднан Ментерес, значи, отворањето на Демократската партија. Турскиот народ, после монархијата, после империјата, веќе почнува во тоа фаза да се навикне на плурализмот, на демокрација, фактички. Но, тогашната демокрација и другите сегменти, како што е Ербакан, Özal, Тансу Чиллер, веќе турскиот народ или турското општество ќе дојде во ниво да перцептира дека за турското општество најидеален систем е демократскиот систем или политичкиот плурализм. Значи, зборуваме за, не зборуваме за периодот на Мустафа Кемал Ататурк, зборуваме пост Мустафа Кемал Ататурк. За модерната Турција. Значи, тука немаме политички плурализм и турскиот народ е навикнат на еднопартиски систем. Сега, доаѓаме до 2003 година. Во политичката се навлегува Реджеп Таип Ердоган со АК парти, со неговата нова партија. Цело време ние имаме прилика да пратиме Ердоган, цело време се труди, значи, да стабилизира или да кажеме да направи стабилен политички плурализам во Република Турција. Значи, ние зборуваме плурализам пред Ердоган, но таму има и премногу војни удари, што се вика, кутетат. Тој дел не може да се каже дека било премногу демократски. Сега, има тентации во времето која владеја Тајип Ердоган. Последниот беше 2015, тоа беше евидентно. Но имаше и постмодерни удари. Значи, тентации да се направат удари, да кажеме, војската, тогашната војска. Сега, ја верувам дека... Но имаше и многу внатрепартиски
удари со кои, Ердоган постепено и постепено се ја градеше собствената, сега апсолутна, неприкосновена позиција на своевидно устоличување. Значи, мораме да направиме малку емпатија со Тајип Ердоган. Значи, еве, да земаме конкретен пример. Значи, имаме левичарска Кылычдарова, така да кажеме, партија што е основана од страна Мустафа Кемал Ататурк, основач на модерна Турција, но иако Мустафа Кемал Ататурк не беше ориентиран левичар, значи не зборуваме за идеологија, кога зборуваме за освојачот на Република Турција, но еве ДЖЕП во текот на Байкал или после Ататурк и Инојни Байкал, па доаѓаме до Кылычдарова, веќе се ориентира до левичарска насока, значи идеолошка насока. Сега во 14 мај, последните избори, гледаме дека во тој блок имаме десничарски партии. Како една, Мера Ракшенер, Амет Давутолу, Али Бабаджан. Сега, Али Бабаджан, Амет Давутолу доаѓаат од партија на Реджеп Тајип Ердоган. Значи, не зборуваме за прости луѓе, зборуваме за премиер, министер за надворешни работи, министер за финансии или министер за економија. Сега, тие се во коалиција со левичарската партија, ДЖЕП. Исто така, имаме уште една десничарска партија што доаѓа од Девлет Бачери, националистичка партија. Која беше таа порака со тоа обединување, бидејќи точно ги специфициравте сите сите личности и практично Даватоглу е идеологот на она, па и, и на турската сеуште актуелна меѓународна политика. На нешто што порано се викаше теорија на Даватоглу, сега модерните теоретичари го нарекуваат ердоганизам или оние поумерените неоотоманизам. Ја лично не верувам во тој неоотомански концепт, но во политиката имате. Значи, што е да ја направиме повторно Турција голема? Тоа е двојна порака. И упатена кон внатре, да, но е упатена и кон надвор. Нормално силата, политичката, економската сила влијае. Значи, мораме да земаме целата територија. Зборуваме за монархија, за империја, Османска империја, што остава некој вид позитивни последици по значи, немаме веќе Османска империја во Кавказот, во Истокот, во Балканот и така натаму, да не влегуваме таму, но значи треба да се направи емпатија со Тајип Ердоган. Сега тентации, куптетат, кризи, трансформирање на политичкиот систем од парламентарен до преседелски, турски преседан, да кажеме така, тој систем. Тука мислам дека имаше конфликт со Амет Давутолу, што иако што викате вие беше идејата на Амет Давутолу да се трансформира во овој актуелниот систем, но можеби конфликтот беше во тој сегмент што тој мислеше дека е порано, малку е рано да се трансформира, а тај Ердоган мислеше дека дојде време поради да се реализираат некои државни проекти од економски, индустријски, воени и така натаму и така натаму. Значи Ердоган претрпи премногу удари. Внатре партиски, надворешни, меѓународни, но како и да е, животот, целта на Ердоган, политичката цел на Тајип Ердоган, не дозволи тој да се деморализира, значи да отстапи од своето место. Значи, земајте преди 2015 година куптетат. Значи, тоа беше крусијално за Тајип Ердоган. Може, мислим, тоа беше моментот дали ќе преживее, не беше моментот дали ќе обстане како политичар. Добро, тука го има она успешно жонглирање на внатрешната политичка сцена, колку и на надворешната, и постојано во тој судир меѓу истокот и западот, да, што се вели, и постојано измислување и на внатрешни и надворешни непријатели. Ја споменавте таа разноликост на опозицијскиот блок. Колку сега и понатаму ќе биде се исто за Ердоган, бидејќи факт е дека и покрај сите разлики меѓу тие партии, тие прво создадоа една заедничка платформа и сепак освоја голем број на гласови, и се чини дека тешко ќе му биде на Ердоган да го оправда она дека победи 85 милионска Турција, бидејќи останува ехото дека меѓу другото ова беше и судир на два концепти. Модерна Турција на Ататурк, секуларна и се по
исламска според вредности на АКА партијата и на Ја лично според тоа и од моите студии и као професор цело време сум во процеси политички, мислам пратиме малку живееме во Турција и така натаму. Не верувам дека има поляризација во турското општество, но има добра опозиција, што тоа е здраво за демократските процеси, за демократската држава. Сега, еве, статистика. Зборуваме за председател. Тоа да тргнеме настрана. Та зборуваме за парламент. Значи, вие прашавте во почеток дали ќе има сила или дали ќе биде. Да, бидејќи тоа што таргетираше Тајип Ердоган од почетокот на кампањата, тоа што малку луѓе предвидоа. Тоа беа парламентарните избори кои беа во. Да, значи, зборуваме за 323 пратеници. Значи, од целокупниот 600 пратеници во турскиот парламент. Тој е пакетот на Ердоган, бидејќи да. Што тој ќе замисли значи покрај специфичниот политички систем што го модифицираше, неговите идеи не може да отидат во пракса ако немаат апсолутна поддршка во парламентот. Ама, знаете, плурализмот има и добри бенефици. Значи, зборуваме да, еве, централно десниот блок, АК парти, МЕХП, Синан Оан и другиот дел, значи и синот на Реджеп овој Ербакан и така натаму. Сега АК парти има 268 патеници. МЕП 550, тоа значи отприлика 323. Повеќе од пола на блокот, другиот блок. Сега во левичарскиот блок, како што реков предходно, имате десничарски партии. Во моментот кој ќе се гласа или ќе се, да кажеме, ќе има иницијатива на некои конзервативни десничарски закони и така натаму. Сакате да кажете, десничарите нема да може да одолеат, да кренат рака за оно што е предлог на. Не верувам, бидејќи и базата, електоратот нема да дозволи тие да. И мораме тука има една тенка линија. Значи, коалицијата беше направена за председателски избори. Не зборуваме за парламентарни избори. Значи, Кылычдароглу или опозицијската партија има коалиција со и парти Амед Даутоглу, Али Бабаджан и така натаму, за да ги победи председателските избори. Не зборуваме за парламентарни. Значи, тоа што таргетираше АК парти, Тајип Ердоган беше превземање или што поголем број во парламентот, тоа е успешна операција. Тоа е реализирано. Професоре, многумина се прашува што ќе се смени ако се смени власта. Власта во Турција не се смени и останува сега онаа дилема зошто овие избори се битни и за Западот, за Западот па вклучително и за Балканот. Или еве по конкретно прашање зошто Ердоган во очите на Западот и натаму е авторитарен лидер, но сепак посакуван партнер. Стоком центром, да кажеме. Вчера сите имавме прилика да пратиме, значи, од американскиот председател, Европска комисија, Израел, нормално Путин и тие фактички сигурно трча кој побрзо да побара Тајип Ердоган и да честита. Значи, првиот беше Џо Бајден, што среќни сме, инсистираме да соработуваме и така натаму. Добро, тоа е малку пиар делот. Но, ако гледаме реална политика и тоа што Тајип Ердоган од тој последен, финалниот збор што разговараше таму што каже, значи, тој потенцира се во дипломација, нови концепти. Гледате, тоа е многу битна работа. Тука Ердоган предвидува ново концептирање или ресетирање на меѓународната политика. Значи, тука се спрема нешто ново. Не беше случајно зашто човекот одеднаш спомнува нови концепти, нови предизвики. Значи, не ја користи класичната реторика, ќе соработуваме со Америка, со Европа и така натаму. Не, вика, ќе имаме нови предизвици и нови концепти во светот. Сега, дали тука таргетира дека Трамп, може би ќе ги добие изборите? Следите избори. Да, ќе се смени тотално американската политика, што сите знаеме дека Трамп беше пореален. Но во секој случај добро балансира. Како го објаснувате тоа што од една страна го доби аминот од Москва да биде центарот за дистрибуција на газ, на газ од друга страна и натаму испорачува оружје за Украина, е лојална членка на НАТО, на ЕУ и Селути, но вешто го уценува членството на една скандинавска земја. Искреност. Со еден збор.
Значи, во политика, да, не сме премногу навикнати да комуницираме со искрени комуникациони вештини, но кога зборуваме за тај пердон во многуте наврати или во многуте политики што има направено, не е тоа популизам, тоа е искреност. Значи, во политиката сите знаеме дека имате државни интереси, имате бизнис интереси, политички интереси, но и индивидуални интереси или индивидуални комуникации со многуте лидери. Значи, Тајип Ердоан од почетокот имаше добри односи со Трамп, со Бајден, додека Џо Бајден почна да влегува во некои интерни работи на Република Турција. Значи, ќе се потрудиме да менуваме Тајип Ердоан и така натаму, што е банална политика во еден аспект. Со Москва, со Путин, Европска заедница. Значи, земајте предвид Европа. Цело време, почнувајќи од 2007 година, АКПАРТ или Тајбика на Европа предлага дали сме искрени Турција да биде член на Европската унија или не сме искрени. И сега сосема за крај, бидејќи имаме на вистина многу материјал и од Истанбул, мене ми е жал што не можеме да ја продолжиме оваа анализа. Сосема на крај во една реченица што е многу тешко за професор. Зошто толку славје во Македонија и колку Македонија и Балканот се всушност потврдата за она мека политика на Ердоган за тој неотоманизам кој што почна од Даватоглу, а гледаме низ многу активности на Турција, низ Балканот си продолжува и сега. На начин на кој се го тера Ердоган. Со еден збор не е невозможно да се каже, но социјално-политички или психолошки-политички или значи видете во Балканот сите балкански држави ние си имаме некои комплекси проблеми со Европа, со Америка и така натаму, но единствено што Ердоган предлага на светот е нов концепт на владење или нови концепт, знаете тоа што вика самиот Обединетите нации не може да се владее само со 5 држави, мора да се шири тоа. Значи, накратко, искреност. Накратко, денеска многу светски анализи завршија со тоа дека многумина во Западот не се согласуваат со Ердоган, но сите внимаваат што тој ќе направи, бидејќи им е битно. Ба, нормално битно. Значи, геостратешката положба на Турција овозможува Тајип Ердоан да биде светски лидер. Благодарам, професоре, и ова беше одличен вовед да се вратиме повторно во Истанбул, кај е Снежана Лупеска-Созен. Жене, еден многу интересен коментар имаше вчера, дека, вели, проблемот на Турција не е недостатокот на избори. Проблемот на Турција е владењето на правото, слободата на говорот, правото на секој граѓанин да живее без стегите на државата. Тоа беше само еден од коментарите, а она што беше еден од главните предизвици на кои што ги посочи турскиот претседател беше економијата. Кои се одгласите? Да, Буби. Коментарите, особено од оние што се проинтелектуални кругови, луѓе близки до опозицијата, новинари, уметници, е тоа дека нема доволно демократија во земјата. Еве сега ќе ви опишам со слика како изгледа тоа. Ние до пред малку стоевме пред културниот центар Ататурк, ако гледа од почетокот гледачите, а сега на истиот плоштав Таксим се наоѓа и џамијата Таксим зад нас, која така култура повеќе наликува на културен центар кој го изградил и го направил Ердоган. Културниот центар Ататурк доволно говори за себе, за она што значи Ататурк за оваа држава и неговите следбеници. Имаше и податоци дека околу 50.000 луѓе биле на некој начин санкционирани, казнувани од време на владењето на Ердоган заради тоа што не му се допагало како тие му се спротиставуваат на режимот. Меѓутоа, морам да признам дека и
како што е тоа мојот колега Мустафа Курлили, зборува за тоа дека е разочаран од исходот на изборите, затоа што смета дека Турција не може да биде слободна држава. Меѓутоа, од друга страна, тој како да постави и ултиматум на Ердоган, велејќи дека ако вака продолжи да биде поделено општеството, тогаш тоа нема да може да се одржи. Меѓутоа, беше критичен и свесен дека Турција пак предолго е чекалната на Европската Унија и тоа не е добро. Значи, и Западот сепак нешто морал да направи за Турција. Јас предлагам, Боби, да го слушнаме нашиот колега од Сдруженијето на новинари и тоа е практично еден тренинг центар кој го има создадено Европската Унија овде во Истанбул. Колегата Мустафа Кулели, со кој што денеска разговарав. Господине Кулели, како го коментирате резултатот од вчерашните избори во Турција? Овој пат опозицијата беше многу блиску, меѓутоа не успеа да победи. Зошто? First of all, I feel disappointed and sad for my country, but I have no fear. This last elections clearly showed that Turkey is not only polarized but also a divided nation. Turkey became a divided nation, and there is an economic crisis going on, and I'm sure that President Erdogan have no any solution for this economic crisis. This is the politics. I mean, he knows how to divide the society. Actually, we can say that it's a cultural war. You know, the Western values and the more Islamic values, or you know, more Western-minded secular values, or more rural or conservative values. He knows this game very well, and he's dividing the society, and then he get, you know, the half of the society, 50% of the society, his back, and you know he's running the country, but. This can't go like that. You can't survive in this way in politics, because Turkey has huge problems, like, you know, economic crisis, refugees, education system. You know, Turkish lira went down. There's an unemployment. There, these are the real issues. You can't fix that with the values or you know the beliefs or with religion or nation. You can't solve this problem. You have to be more smart on it. You have to have some real answers, but Erdogan has none of them. So this is an unfair. This was an unfair game. It's so clear. Erdogan used every aspect of the state's power, the power of establishment, the, you know, state or the public channel, the bureaucracy, the judges, the police forces. He used all of the power of state, and even in this situation, as far as I can see, the opposition leader and the opposition coalition did a great job. They did their best, actually, and even in this situation, the Western-minded secular people of Turkey is the half of the society, so he can't do what he likes anymore. This 48% of the society gave a clear message to Erdogan: you can't do whatever you like. And you know, after 10 months we have local elections. So till those local elections, he will focus on more the economic issues, I think. Но видов многу луѓе кои не се од Турција со своји знамиња од Сирија, например, ја прославуваа победата на Ердоган. Дали тие може би имаат право на глас или дел од мигрантите им дал право на глас или државјанство Ердоган? Turkey has millions of refugees from Syria and Afghanistan, and some of them has right to vote. For the Syrian refugees, more than 200,000 of Syrian refugees have right to vote. And, you know, some people from the Balkan countries, including Bulgaristan, and some guest workers in Germany, Netherlands, and Belgium have right to vote. In these elections, you know, the candidates have, you know, so close to each other, like 2 million votes. This foreign votes, outside votes, actually affected the result
very much. But this have been known. I mean, it's not a new thing for the opposition parties. They had to aware of it. So it's not an excuse for them. What do you think will be in the future? There is a huge number of people who disagree with Erdogan, who like democracy and better life. But do you expect some demonstration or some kind of illustration of that will of the 48% of the people who disagree with Erdogan's politics? It depends on Erdogan's regime and its character. If he try to go more authoritarianism, of course, I mean, Turkish people has a long history, long tradition of using democratic rights, like protesting. You remember the Gezi Park protest in 2013? It was a peaceful demonstration, peaceful protest, and it's a part of the democracy. The problem of Turkey is not lack of elections, it's lack of fundamental rights, lack of freedom of expression, lack of rule of law. That's our problem. So if you don't re-establish these democratic institutions and the rights and the freedoms, you can win the elections, of course. But democracy is not just elections. So people, of course, may try to influence the system via democratic protest. So my humble advice to President Erdogan, stop dividing society, to stop polarizing the Turkey, and try to be a president of all country and meet again the Western democratic values. Сепак Ердоган се потврдува како силен лидер на политичката сцена и во односите со Русија и во односите со Западот и Соединетите Американски држави. Тој доби честитки и од Путин, меѓутоа и Зеленски му честиташе, доби честитки и од западните лидери. Ке остана ли таа цврста негова политика на меѓународната сцена како еден баланс помеѓу Истокот и Западот? Well, two other authoritarian leaders, Viktor Orban and Vladimir Putin. Of course, last night they congratulated the President Erdogan. You see the gang here, the teammates, his colleagues, his friends, Vladimir Putin and Viktor Orban. It is a shame for the Turkish society and the Turkish people, because a president of this country can't hang out with the autocrats club. So, but also we have to add that European Union leaders, the leaders of the leading countries of the European Union, Turkey waited too long in front of the EU club. And in the last 10 years, they preferred mostly Chancellor Merkel. They preferred to have an agreement with Erdogan in terms of holding refugees. So they let them, they supported them. And even today, after the opposition leader, secular social democrat opposition leader, when he say, okay, we are not gonna host refugees anymore in Turkey because it's millions of people, EU leaders get panicked and they don't have any plan B. So maybe they relieved last night because Erdogan won the elections, and now they can continue their comfortable life in the European capitals without any Middle Eastern refugees. As far as I can see, many European leaders see the role of Turkey as a prison for Middle Eastern migrants, and it's a shame for the European values. Ви благодарам. Жаневе, со колегата Кулели допревте многу клучни дилеми кои го оптеретува и предизборијето, ке останат како прашања на кои подолгорочно ке се чекаат одговори и во ова
пост изборија и со годините натаму. Но она што генерално, како што предочевте и во вашите повеќе извештаи, а што беше нагласено и синоќа во говорот на турскиот председател, она со што тој итно планира да се справува е огромната инфлација. Турската лира денеска веќе реагираше. Цените буквално се менуваат од час во час. Ако не смените во овој час, не знаете следниот час колку може турски лири да добиете во однос на американскиот долар или другите валути. Како против овој проблем, што очекуваат турците? Да, ова е најголемиот проблем, затоа што, еве, веќе кажете, и лирата утрово падна и е на историски најниската граница кога станува збор за доларот. Од почетокот на годината таа паднала за 6%. Но и веќе прочитаме неколку бројки. Во последните 10 години повеќе од 90% е незиниот пад. Значи, по изборот на Ердоган, коментарите беа дека инвеститорите не веруваат во неговите мерки кои што јасно не ги покажал за време на кампањата, и токму од страна на инвеститорите доаѓа недовербата во неговото владење, па и тоа се рефлектирало со падот на лирата. Другите коментари се дека тој за време на предизборието вештачки ја одржувал лирата, односно економијата, и сега по изборите незиниот реален пад ќе се види во наредните месеци. Исто така можам да кажам дека во однос на економијата, тој сега ја држи економијата затоа што Турската Централна банка ја намалуваше референтната каматна стапка на 8,5 и според Туркстат за 43% да биде зголемена инфлацијата. Те дрсажа статистика, и тоа беше најголемиот проблем за турците, затоа што многу се покачија цените на храната. Јас само ќе кажам дека еве еден пластичен пример. Утрово се обидовме да купуваме на неколку кутии цигари во дуќаните, никој не дава повеќе од една кутија цигари, затоа што навестуваат трговците дека цената на акцизната стока од утре може многу да се покачи, и затоа веќе и не продаваат се што значи акцизна стока. Исто така бевме зачудени и колку многу сега е поскапо. Ако зборуваме за обичните граѓани, десет пати е покачено 3 години. Значи, многу е скапо да се живее во Истанбул. Имаат и други трошоци. Она што е многу чудно е дека Ердоган, наспроти ваквите црвени зони во кои што влегува економијата, тој пак ветуваше во предизборието покачување на пензиите, покачување на студентските стандарди, давање на добри каматни стапки на хипотекарните кредити. Меѓутоа, така не мислат меѓународните аналитичари, сметајќи дека Турција се повеќе оди кон ММФ. На каква економска политика ќе има, тој ќе се знае може би повеќе од петок, затоа што тој тогаш ќе го соопшти и својот кабинет, и тој вети дека ќе стави луѓе кои ќе бидат меѓународно кредибилни луѓе, кои што ќе ги убедат инвеститорите дека во Турција е стабилно да се инвестира и дека со тоа ќе се покачи економијата во државата. Меѓутоа, исто така критиките сега тој взимал и многу кредити кои што ја довела економијата во една ваква ситуација, затоа што предвидувањето се дека до крајот на годината лирата може да стигне и до 28, а сега, како што кажавме, утрово е 21 лира за 1 евро или 20,5 е во однос на доларот. Меѓутоа, тој е упорен во убедувањето на турците дека ќе ја подобри економијата. Она што беше интересно е дека додека интелектуалците го критикуваат, во руралните делови тој победи, во континентална Турција победи, а токму пак таму живее можеби и посиромашно население или луѓе кои што немаат доволно приходи, но сепак му веруваат на Ердоган, на кој му ја дадоа довербата дека ќе ја подобри економијата. Ете, тоа е накусто сликата за економијата во Турција. Меѓутоа, она што беше интересно, вчера веднаш по завршувањето на изборите видовме млади луѓе и разговаравме со нив. Тој ветува и за студентите дека ќе се покачат нивните стипендии. Меѓутоа, студентка која завршила на медресата средно училиште, сега е на универзитетот, тоа е Сумејле Гјоктепе,
ни изјави дека таа е разочарана затоа што таа е за модерна Турција, таа е за Турција доди напред, па предлагам да ја слушнеме и незината изјава. Oldukça genç olmamıza rağmen bizim de geçmişte gördüğümüz bir takım şeyler oldu ama şu anda yani uzun bir süredir biz tek bir liderin öncülüğünde şu an Türkiye siyasetini devam ettiriyor. Hükümet çok uzun süredir tek elde devam ediyor ve bahsettiğimiz tek elde tamamıyla geçmişten itibaren söylediği şeylerin tamamen zıttını, birbiriyle çelişen şeyler devam ediyor. Hükümetin dilinde sürekli birbiriyle çelişen şeyler mevcut. Ve biz Türk gençliği olarak şunu dile getirmek, artık bağırarak bunu söylemek istiyorum gerçekten. Biz artık yani 5 dönemdir aynı hükümetin devam etmesi konusunda gerçekten çok ciddi bir problem yaşıyoruz. Şu an bu hükümette bulunan ve tekrar seçilen hükümet Recep Tayyip Erdoğan ve bu hükümet el değiştirdiği zaman farklı bir yönetici geldiğinde biz Türkiye'nin ne hale gelebileceğini bilmiyoruz. Ve şu an yeniden bu akşam tekrar seçilen Cumhurbaşkanımız geldiğinde, başa geldiğinde yanında bulunan insanları da kontrol ettiğimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan fiziki kavgaların çok daha büyüyebileceğini düşünüyoruz ve bu bizi gerçekten çok endişelendiriyor. Atatürk'ün bize bıraktığı Türkiye bu değildi yani gerçekten. Şu an görüyorsunuz Türkiye'de pek çok kutlama yapılıyor. Yani gerçekten sabahtan beri aklımdan geçen tek cümle şu, sürekli söylüyorum çevremdeki insanlara. Korna seslerini, havai fişekleri görüyorsunuz ve kendi mahvoluşunu bu kadar coşkulu bir şekilde kutlayabilen başka yeryüzünde ben bir millet tanımıyorum. Hükümetin değişmesi için Türk milleti elinden geleni yaptı ama maalesef kader bir kere daha oyununu devam ettiriyor. Üzgünüz. Yani gerçekten başka söylenebilecek başka hiçbir şey yok. Sadece üzgünüz yani. Да, уште една слика колку се различни и контроверзни ставовите и чувствата и ден по изборите. Огнен, не победивме само ние, победи цела Турција, порача синоќ Ердоган за во веќе во следната реченица, онака саркастично да му каже «Сбогом, сбогом» на Кемал или на англиски «Бај, бај, Кемал», што со еуфорија беше пречекано од нивните од неговите поддржувачи, кои потоа една по една ги набројува вредностите за кои се залага Ердоган и неговата партија на правдата и развојот. Нешто што е сосема спротивно од тенденциите на враќање кон секуларизмот кој што ги заговара опозицијата. И сега кон она што е најактуелното. Дали ова силна опозиција и покрај победата на Ердоган ја остави Турција многу поподелена по изборите? Може, од тоа што може да го заклучам јас од разговорите овде со луѓето во Истанбул. Да, овие избори не ги помирија граѓаните во Турција, овие избори само ја продлабочија разликата, ја продлабочија поделеноста во двата табора. Луѓето кои што го поддржуваат Ердоган и луѓето кои што велат дека е доволно и дека мора да има промена, бидејќи секоја промена е добра. Таа порака што испрати председателот Ердоган, како што кажа и ти, бај бај Кемал, збогом Кемал, не е кажана само од председателот Реджеп Тајип Ердоган. Многу луѓе со кои што разговарав тука се поставуваше истото прашање. Што ќе направи опозицијата? Дали Киличдароглу треба да остане и да продолжи да ја води опозицијата или треба да се бара некој нов човек, некој кој што ќе застане на чело на опозицијата за да го победи председателот Ердоган на следните избори. Со мене вечерва, тој сто нас вечерва овде на Таксим плоштадот, е нашиот колега Јусуф Емин, кој што е родом од Гостивар, но веќе 12-13 година веќе тука живее и работи во Турција. Беше во Измир, во Анкара, сега во Истанбул. Истото прашање е и за вас, колега Емин. Дали е време за смена на врвот во опозицијата? Некој друг да застане на чело на опозицијата? Република Турска очекуваше ова година една велика промена. Значи, после први круг, ние
пред први круг имавме големо очекување дека ќе биде некоја голема промена, пошто сите млади луѓе, а околу тоа значи 12 милиони гласови кои се млади, и тие очекувале една голема промена, ама заборавеше опозиција дека требаше да крене тоа, да почна тоа промената од себе. Така да Кылычдароглу не беше точен кандидат кој можеше да направи овој промена. Ердоган победеше, како што зборуваме овчера, и сега очекуваме малце промена да има од негов јазик, политички јазик, пошто вчера малце беше тоа разочара за 20 милиони, 25 милиони луѓе кои гласаше за Кылычдароглу, пошто тој говор кој држеше Ердоган, не само бај-бај Кемал, него држеше уште неколку ствари, неколку говори, така да како да е ДЖЕП со ЛГБТ група, како да е добра партија со ЛГБТ група и остали партија, тоа беше голема увреда не само за тие партии или председници на тие партии, него тоа беше голема увреда за 25 милиони луѓе кои гласале за Кылычдароглу. Худапар, една курдска партија која е со Ердоган, се уште не е прихватлив од ова 25 милиона страна, пошто ако сме против Курди, ако сме против тероризам, што бара една терористичка група која има повезана со Хизбулла, пример. Има неколку дилеми, има неколку ствари што не е решено и очекуваме дека председник Ердоган, како што навикаше вчера од балконскиот говор дека победи читава цела Турска, дека победи 85 милиони, дека ќе промени малце јазикот политика. Само кажете ми, најочигледен наследник на Кылычдароглу е градоначалникот на Истанбул, Имамоглу. Он би го имал Истанбул и Црноморскиот крај. Но дали е тој идеалниот кандидат, затоа што велат дека во суштина е различна партија, но е многу сличен со актуелниот преседател? Исти се, да видиме објективни, исти се. Како што е беше Ердоган, во време градоначалник град Истанбул, а сега е председник, сите очекувавме дека ќе биде кандидат екра Имамоглу, чак и имаше доста проблеми со Савезот. Гмера Лакшенер, председница, добра партија, станаше од маса, не кеше да биде кандидат Кылычдароглу, она сакаше, неизин прилог беше да биде Кылычдароглу или Мансур Јаваш, градоначалник Анкара, кандидат. Ама во право сте, сасвим се други партии, други идеологија, ама исти карактер. Единствен против Ердогана може да биде ист човек како што е Ердоган, агресивен политика, со висока глас, со добар противник. Ќе видиме, ќе дојде уште малце и локалните избори, па таму е веќе ќе почна фрка. Јас имам само едно прашање. Она што сепак ме фасцинираше вчера беше во каков ред поминаа изборите, иако опозицијата за урфа кажа дека нели има замена на гласачи, мажите гласат наместо жените, даваше на Твитер забелешки. Посматрачите на ОПСЕ кажа дека сепак има некакво влијание, ама не, тоа не е официјална оценка. Меѓутоа, сепак се организира мирни избори во Турција и Турција покажа еден систем на броење кој беше запрепастувачки во однос на тоа што во Македонија се случува, што ги броја толку долго гласовите. Сепак системот функционира. Да. Последни 4 години пред овие избори и локалните избори исто така беше многу интересно и многу битно за Република Турција. Турците после 10 години научиле стварно како да направи избори и составили се еден добар систем, супер систем, работи добро. Да, имаше неколку неправилни ситуации, имаше неколку интересни ствари, ама кога гледаме целата слика, све мирно. Меѓутоа, на своја страна, велат, ја имаше администрацијата, бюрократијата, полицијата, да, токму за тоа и го обвинуваше опозицијата дека била нефер изборите. Да. И опозиција супер организуваше овај пат. Значи, сегде имаше тие, на секој бирачки места, на секој кутија, стоеше некој или од добра партија, или од ДЖХП, или од курдска ХДП, или да кажеме со нови име, левна зелена партија. Сегде имаше доста луѓе, сегде тие чак и до последна секунда и подпарол ДЖХП Фаик Кёстрак и председател ДЖХП Кемал Кылычдароглу објавиле немојте да оставите вашите гласови до крај. Морам и пред да ве одјавам, би сакал да ве прашам, сепак се наближуваат локалните избори, тие се за 9 или 10 месеци. На овие избори председателот Ердоган победи во над 50 општини. Кылычдароглу имаше послаб 29, изгуби една општина во вториот круг. Кои се вашите очекувања за локалните избори? Каде ќе биде таргетот на председателот Ердоган? Полесно ќе биде локалните избори и за опозиција, а потешко ќе биде за Ердоган. Пошто Ердоган, кога гледавме сега на председателните избори, изгубише пак Истанбул, Измир, тоа е нормално, Анталија, Адана, Анкара, големите градови. Само од големите градови победеше у Бурса, што знаеме ние. Па Ердоган сепак ќе фокусира за локалните избори Анкара
i Istanbul. Znači, Istanbul je najbitan grad za Republika Turska, ali na isto vreme i Ankara je mnogo bitno zaradi administracija. Tako da ove dve gradovi će biti mnogo bitno za Erdogan. Ankara malce poteško, pošto Mansur Javaš ne kako čovjek od DHP, nego Mansur Javaš pojedinčno kako lice Mansur Javaš dobiješe glasovi. I sve ušte gledam dekavo Ankara i Lugevo koji glasat da AK partija sakat. Mansur Javaš, da go saka. Zato Mansur Javaš mnogo teško da se pobedi Erdogan protiv Mansura, ama za Istanbul je vide mnogo golema frka. Ви благодарам, господин Емин, ви благодарам многу на вашето време и вашите исцрпни одговори. Боби, ние ќе продолжиме со уште едно прашање што се наметна овде во Турција пред, за време на изборите и по изборите. Покрај поделеността на обштеството, тоа е и безбедноста и проблемот со бегалците. Полно луѓе рекоа дека проблемот со бегалците не може да се реши едноставно да ги избркаме, како што може би велеше и опозицијата, дека мора да се најде системско решение, затоа што, но сепак тие не може да се интегрираат во турското општество и представуваат опасност и закана по безбедноста на луѓето. Имено, според некои наши соговорници, има квартови, цели квартови во Истанбул, каде што луѓето, особено жените, не се чувствуваат безбедно, и ги избегнуваат, одат во сосема други краеви во градот. За ова прашање, секако, за ова прашање, но и за прашање, и за поделеността во обштеството, во Турција разговаравме со социологот Аксе Турчу и предлагам да чуеме незината изјава. Со оглед дека Килиќдароглу е начело на партијата и ова е веќе 13 или 14 пораз на избори по ред од председателот Ердоган, дали тој ќе поднесе оставка на чело на партијата? Дали треба да поднесе оставка на чело на партијата? Нормал шартларда, евет, башка демократик бир улкеде затен чекилмиш олурду. Факат бизим улкемизин пратиклери фарклы. Инсанлар аркасларындан гелечек бирилерини yetiştirmiyorlar maalesef. Bunun her partide görebiliyoruz. Devlet Bahçeli de mesela artık konuşmalarının ne kadar saçma olduğunu, birçok mitingde ne kadar saçmaladığını gördük. Buna rağmen yıllardır partinin başında. Dolayısıyla bu bizim çok da üzerinde durduğumuz, çok da tartıştığımız bir şey değil. Zaten devam eder diyor. Doğal olarak kabul ediyoruz. Ama kişisel olarak sorarsanız tabii ki 13 kere, 14 kere yenilmiş bir parti başkanının tabii ki çekilmesi gerekiyor ve yerini bir başkasına bırakması gerekiyor. Снежана Лупеска и Огнен Чанчаревиќ остануваат во Истанбул. Имаме уште еден интересен аспект за крајот, а тоа е зошто, впрочем, цел свет чекаше дали ќе има смена на власта или ќе продолжи Ердоган. Тоа се аспектите на надворешната политика. Но за тоа мораме прво на кратка пауза за реклами и моите колеги на такси исто така малку да здивнат. Специјално изданија на топ тема ден по изборите во Турција во живо од Истанбул и од студиото во Скопје. Се влегуваме во завршница во Истанбул. Повторно ги барам Огнен Чанчаревиќ и Снежана Лупеска Созен. Огнен, споменавте и со делот вашите соговорници. 48% сепак рекоа не на политиките на Ердоган, но тој се заколна, ги споменавте и локалните избори, се заколна на свој виден начин од онаа песна од неговата родна општина од автобусот дека до година ќе го врати и Истанбул. Значи, битката на сите полиња практично продолжува утре, а она што ја мачи опозицијата дека редот е тој што изгубил да си оди, а значи тоа е Килиќдароглу. Но што е со таа, а сепак мора да се каже, сила во опозицијата која што тој ја обедини, но сепак слушнавме и од професорот Билјали дека првенствена цел и беше председателската функција. Што ќе се случува со отпорот кон Ердоган или ќе остане мокно и авторитарно и во следните 5 години и не пречека?
мора да те надополнам дека не е еден пораз, според тоа што ни го говореа сопартијците на Килиќдароглу, ова е 13-ти пораз поред на Килиќдароглу во дуелите со Ердоган. И самите велат дека, да, не после еден на преседателски и особено волку близки време е за промена, дека смената е добра работа. Но исто, проблемот е и тоа што велат дека во тој долг период, додека онија води опозицијата, нема створено човек кој што може да го наследи. Начинот на кој што ја водел опозицијата и ја водел својата партија, според нив е целосно погрешен, затоа што се фокусирал на себе и на неколкумина околу него, кои што, за жал, не котираат толку добро меѓу гласачкото тело, но и меѓу телото во партијата, партиските тела. Истанбул, да, ќе биде фокусот. Извинам, Истанбул ќе биде фокусот на локалните избори, како и за преседателот Ердоган, така и за опозицијата. Но според тоа што тие го говорат, они ќе се обидат да го подобрат својот резултат во континентална Турција, каде што на вистина има десетина општини, каде што гласовите се 3:1. Единствениот клучниот проблем кој таму го гледате, например, во фактот што веќе државата почнува да ги гради домовите кои беа разурнати во земјотреси. Доделува социјална помош, ја зголемува социјалната помош. Тие не го гледаат тоа како подкуп, затоа што сепак на луѓето им е потребна помош и велат дека таму ќе биде клучот во борбата за локалните избори, да се обидат да добијат нешто повеќе во континентална. Сигурни се дека ќе ги задржат големите градови. Имено во Истанбул беше 160.000 гласа разлика сега на овие избори, што може би не е многу, затоа што Истанбул има над 15 милиони жители. Но, да сумирам, ќе се борат и на локалните избори, но дали ќе има промена на Килиќдароглу, никој не може да каже и најверојатно сега за сега е рано да се говори за тоа прашање. Боби? Благодарам, Огне. На Жане доаѓаме и до она што го сврте всушност вниманието и на светската јавност кон овие избори во Турција, а тоа е она што ние многу пати го споменавме вечерва, дека Западот го смета Ердоган за авторитарен лидер, но во исто време и за посакуван. Успеа да балансира со Русија, да биде оној мостна соработка, во исто време и со Украина. Е, очите на Европа се целосно свртени кон него, токму врзано за оно што вие го споменавте како едно од клучните очекувања на турците, бегалската криза. Турција останува таа раскрсница меѓу Истокот и Западот на своевиден начин на кој што Ердоган тоа го политички го менаџира. Што може да се очекува на меѓународен план и во оние поместувања на светската глобална сцена? Да, Боби, добро велиш ти. Турција е раскрсница на таа меѓународна политика меѓу Истокот и Западот. Меѓутоа Ердоган некако добро како да ја балансира, да го балансира тој пат, односно таа раскрсница, затоа што видовме, може би Орбан му го честиташе прв и Путин му ја честиташе победата, но и сите други лидери ја честитаа победата на редните денови. Она што е многу важно е дека сепак Турција е НАТО земја членка, која што е голема воена сила. Она што ќе биде интересно е ќе видиме дали на први, откако ќе го види Ердоган законот за борба против тероризам во Шведска, ќе или не влез на Шведска во НАТО, затоа што, како што знаеме, тој се противи еве на тоа прашање заради законот за борба против тероризам, тука алудира на курдите и на курдските групи кои не смеат според него да бидат заштитени, затоа што останатите земји членки ги нарекуваат терористички. Она што исто така клучно е дека Турција сепак, да не заборавиме, дека се наоѓа во војна, таа војува во Сирија и во Ирак со курдски групи, и она што го покажуваше дури вечерта пред изборите
државната телевизија која што секако е на страна на Ердоган е таа моќна воена сила на Турција, разговорите со министерот за одбрана, сите можни нови оружја што ги има. И третото битно прашање во однос на меѓународната политика е во тој мост што го воспостави за транспортот на житото од Украина, сепак е ова порта од каде што Украина може да го извезува житото. Значи има неколку навистина клучни работи кои се одвиваат и Ердоган верувам дека ќе продолжи во таа насока да го одржува тој баланс помеѓу истокот и западот. Боби. Снежана Лупаска, Сузен, Огнен Чанчаревич, ви благодарам за повторно ќе кажам извонредно ангажираниот и детален ангажман изминатите два дена и за сите овие клучни анализи вечерва за она што се случува во Турција, кои се предизвиците и зошто, впрочем, очите на целиот свет, како и на македонската јавност, во овој викенд, како и предходно во првиот круг, беа свртени кон Турција и Истанбул. Се надевам атмосферата е малку порелаксирана веќе, нема толку празнувања. Турците се веќе, турските граѓани се посветени и на дневните обврски, а вие ќе имате и малку време за оддишка. Ако го дозволуваат тоа цените. Благодарам само да ќе се обидеме. Меѓутоа само да кажам дека зад камерата цело време е нашиот снимател Фуат Сулеман, кој верувајте макотрпно работеше сите овие денови да ги сними сите случувања во Турција за изборите и сите интервјуа. Се гледаме во Скопје. Довидување. Благодарам уште еднаш. Тоа беше се во вечерашното специјално издание на Телма во живо од Истанбул и овде од студиото во Скопје. Бидете со програмите на Телма.